Банкарите не планираат значајно да го зголемат кредитирањето или да ги поевтинат заемите за компаниите по најновото намалување на основната камата на Народна банка, која се сведе на најниско ниво досега 2,5%. Велат дека и сега поддржуваат добри проекти, а нивните каматни стапки многу ќе зависат и од бизнис климата и од очекувањата, кои сметаат се движат во добра насока. Сепак дел од нив укажуваат дека ако продолжи овој тренд на снижување и оние што чуваат пари во банка, но и самите банкари, може би ќе мора да се преориентираат кон поризични проекти. Министерот Тевдовски пак е оптимист, вели одлуката на НБМ за омекнување на монетарната политика е чекор кој се совпаѓа со владините приоритети, а тоа е да има поевтино кредитирање за приватниот сектор, кој беше носител на растот и треба и натаму да ја движи економијата. Очекува банките да го следат сигналот и да го продолжат трендот на намалување на каматите, особено за фирмите, но тврди дека заемите за квалитетните проекти никогаш досега не биле поевтини. Бизниси кои што имаат подобри кредитни истории, веќе добиваат каматни стапки кои што се пониски од 3%, такво нешто јас не памтам да се случувало во Македонија, тоа е добро, тоа ќе движи економијата напред, секако дека тоа е деловна политика на банките. НБМ вчера третпат во оваа година ја намали основната камата за 0,25% поени, или вторпат откако на раководната палка е гувернерката Анита Бежоска-Ангеловска. Намалувањето на каматната стапка е одраз на натамошните поволни движења на девизниот пазар кои упатуваат на солидна надворешна позиција и стабилни очекувања на економските субјекти. Поволни се и поместувањата во депозитната база на банките, што исто така е сигнал за стабилни очекувања и доверба. Досега банките не поитуваа веднаш да реагираат на сигналите на НБМ, а поевтини заеми главно се делат на стабилни фирми кои се сигурни враќачи. Кредитирањето на компаниите во првите 9 месеци од годината има раст од 5,5%.